Минута и пол ќе во однос на начинот на трошење на парите на граѓаните, го гледам тоа и во овие емисии кои што ги правиме сега. Вие надвор имате службеници од градот кои што ги носите со вас како да ви се слуги, а ние ги плаќаме. Тие ви се лични секретарки кои што зимаат плата од градот, а ви ги носат тефтерите. Тоа можете да го направите. Овде вие, само ако доаѓате како, значи, ако сте тие вработени во вашата адвокатска канцеларија или приватен секретар. Не може вработена во вашиот кабинет да биде овде надвор и да ви го носи тефтерот. Тоа е тешка, не, тоа е тешка злоупотреба на службената положба. Во моментов е 2:05 кога ја снимам емисија, во текот на работно време, јас сум сѐ уште сегашен иден градоначалник. Овде не сте градоначалник, господине Шилегов. Овде сте кандидат за градоначалник и не смеете да ги макнете вработените од градот, а ние да ги плаќаме. Ви ги носат вам тефтерите и вас ви сугерираат на пауза што треба да кажете. Господине Кутевски, сепак сме се шестмина кандидати тука. Јас ја плаќам госпоѓа Марија, која што ве следи секаде, со мои средства од фирмарината, добива плата. Го слушнавме вашето прашање и одговор. Нејзиното работно место е да биде со градоначалникот на Скопје во текот на Не кога оди приватно. Госпоѓа Петровска. Не сте по службена должност овдека. Петровска.